Добро, денес имаме оваа втора седница на Економско-социјалниот совет и на СДСМ и дебатата на советот се однесува околу предлог мерки, значи советот иницира размислувања и дава идеи за предлог мерки со кои што би можело да се олесни состојбата на бизнисите на деловен план и социјалната состојба на граѓаните. Повеќе мерки се предмет на разгледување и претпоставувам дека после тоа партијата ќе некои од тие мерки ќе ги преточи во конкретни мерки, дали во измена на закони, дали во некои друг видови на решенија. Меѓутоа, со оглед на тешката година која што веќе гледаме дека ќе биде тешка 2012, тоа е првата тема што денес ја расправа советот. Господине Зоров, за какви мерки, може ли поконкретно у кои области тие мерки ги разгледувате? Значи, областите се едно за олеснување на условите за работа на претпријатијата, тоа е во врска со тој бизнис сектор, како да му се олесни состојбата, бидејќи е тешка годината и не сакам да излезам конкретно со мерки, бидејќи советот има задача да ги дискутира прашањата и да ги отвара можностите, а потоа партијата ќе си избере што од тоа мисли дека треба да го предложи во закон.